Добро вечер. СДСМ го одржа 30-тиот конгрес. Поранешната директорка на фондацијата Сорос, Фани Карампилова-Пановска, избрана за нова заменик-председателка на местото на Сања Лукаревска. А избран беше и нов состав на Централниот одбор. Председателот на партијата Филипче најави дека во тесното раководство ќе има место за луѓе кои досега немале шанса и вети дека ароганцијата веќе нема да биде карактеристика на партијата. Конгресот го следеше Јане Јосиповск. Фани Карамфилова-Пановска е новата заменик председателка на СДСМ. Делегатите ја избраа на предлог на партискиот лидер Венко Филипче, а доаѓа на местото на актуелната пратеничка Сања Лукаревска, која поднесе оставка од функцијата по изборниот пораз. Карамфилова-Пановска долги години е активна во граѓанскиот сектор, а беше и директорка на фондацијата Отворено општество Македонија. Конгресот го избра и новиот состав на централниот одбор на СДСМ. Него го сочинуваат 113 лица. Повеќето од нив се помалку познати за пошироката јавност, но има и експратеници, директори и други функционери. Во текот на следната недела, Централниот одбор ќе избере и нов извршен одбор, пошто ќе следува и избор на подпредседател и генерален секретар и двајца организацијски секретари. Филипче по завршувањето на Конгресот, имиња за партискиот врв не сакаше да открие, но најави нова енергија во раководните органи. Млади лица, и оние како што рече, што досега не добиле шанса во партијата, а кои ќе работат во интерес на граѓаните и членството. На овој конгрес беше избрана нова заменик председателка на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, тоа е Фани Карамфилова-Пановска. Таа е човек со кој што јас се познавам многу долго време и знам дека ги носи во себе и цврсто верува во социјалдемократските вредности. Во партиското раководство ќе бидат млади, енергични луѓе кои досега не биле дел на ниту една висока партиска функција. Филипче на почетокот од Конгресот ја представи новата програма и идеолошки документ на партијата. Во подолго обраќање пред членството, порача дека критиките ги прифаќа, но поразот според него не е крај, туку нов почеток за враќање на победничките патеки. Секој на совеста го носи товарот дека во моментот нашата СДСМ се соочува со огромен предизвик за враќање на довербата на граѓаните. Со моето доаѓање член на партијата сакам едно јасно да порачам. Секој кој ќе биде дел од партијата и од раководните структури е поставен на таа позиција за да служи на членовите и на граѓаните. Ароганцијата ќе биде заборавена. Ќе ја закопаме длабоко под земја. Лидерот на СДСМ призна дел од грешките кои довеле за лошите изборни резултати. Според него не смееле да дозволат, речиси, целата енергија да ја насочат на евроинтеграциите. Рече дека ги научиле и лекциите од сервилноста кон коалициските партнери, а потврлиле и во борбата со криминалот и корупцијата. Диспратам јасна порака. Сите случаи на корупција и прекршување на законите да бидат третирани од страна на надлежните државни институции во објективна, непристрасна и независна постапка. Никој не е недопирлив. Тоа важи и за нас, но да бидат сигурни и овие од власта што сега се закануваат, дека ќе важи и за нив. Пред овој конгрес, социјалдемократите го одржали и отчетниот, кој почна летото, но беше прекинат. Тој се одржа за затворени врати, без присуство на јавноста. До почетокот на летната сезона ќе бидат пуштени 40 километри од автопатот Киче во Охрид на делницата од Врбјани до Охрид, најави вице-премиерот и министер за транспорт Николовски. При денешниот увид во работите на автопатот. Заедно со директорот на државни патишта Коце Трајановски најавија забрзување на работите и асфалтирање и во зимски услови. Во меѓувреме ќе се рехабилитира и превод пресек. Најавувам и рехабилитација на превојот пресека, која што ќе почне уште од понеделник, односно уште од утре, да се работи, со цел да се направи таа рехабилитација, имајќи предвид дека превојот пресека ќе се користи до крајот на 2026 година, додека не се пушти целокупното автопатско решение. Така што еден по еден ги решаваме проблемите и со гордост можам да кажам дека се прави огромна историска работа и за Охрид, и за Струга, и за целокупниот регион. Секако тука е поврзувањето и со Албанија, тука и аеродрома. За прв пат после, може би 50 и повеќе години, во Република Македонија, оваа формула на асфалт, така да со ова сметам дека многу побрзо ќе се завршуваат градите објекти. Може би ќе бидат потребни, заради тоа што одредени овој проект е правен уште 2014 година. Тогаш стандардите биле други. Сега се други стандардите и ние мораме да ги пратиме европските стандарди.
И затоа, може би, ќе треба и некаде и да се допомни. Тоа беше се. Пријатна вечер.